гордост можеме да изјавиме дека првото возило 636 Stage 5, кое што е опремено со најсовремена електроника, е веќе сертифицирано во институтот ТУВ Германија, каде што се сертифицираат и сите возила во светот од европските брендови. Значи, со тоа практично овие возила можат да бидат продавани со тој сертификат низ целиот свет како најквалитетни возила, и овие возила кои што добија сертификат веќе се продадоа на светските пазари, и првите возила овие месеци беа испорачани во Соединетите Американски држави, Велика Британија, Шведска, Мађарска, Кореја.